Повеќе од 5 часа работеше Советот на Општина Карпош, претпоставувам конструктивна седница беше она вчерашната. Повеќе од 37 точки. Дали она што беше и зацртано, успеавте и да го усвоите? На седницата на Советот на Општина Карпош имаше поточно 38 точки и сите беа едногласно усвоени. Можам да кажам, неколку точки беа така поинтересни. Една од тие беше одлуката за субвенционирање на заштитни маски за граѓаните на Општина Карпош по препораките на градоначалникот за загаденоста на воздухот. Како втора интересна точка беше изборот на најзаслужен граѓанин на Општина Карпош. Потоа беше одлуката за прифаќање на донациите за прочистувачите на воздухот од страна на приватните фирми. Како четврта точка, така исто интересна, беше усвојување на програмите за работа на секторите во склоп на локалната самоуправа, каде што можам да кажам дека имаше доста квалитетна расправа од страна на сите советници, имаше и квалитетни предлози од страна на опозицијата, кои мнозинството ги прифати и ќе бидат имплементирани во програмите за работа за 2018 година. И како најинтересна точка беше усвојување на буџетот за 2018 година, на која раководителот на сектор за финансии даде свое образложение. Исто така даде и градоначалникот на општината свое експозе за тоа како и на кој начин ќе се троши буџетот. Тој буџетот го нарече како стабилизационен, затоа што значителен дел од средствата ќе бидат наменети за сервисирање на старите долгови кои беа наследени од страна на претходното раководство, а со остатокот од средствата ќе бидат наменети за развојните програми за 2018 година, све во функција за подобрување на животот на граѓаните во општина Карпош. Очекувате ли и наредната 2018 година да биде плодна и конструктивна за Советот на општина Карпош? Како што досега работевме со овие пет седници, имавме доста добра конструктивност од страна на сите советници, најголемиот дел од одлуките ги донесовме едногласно. Сметам дека и во наредниот период за 2018 година ќе продолжиме со таква конструктивност, ќе продолжиме со донесување едногласност на одлуките, се во функција за подобрување на животот на граѓаните во општина Карпош.